го објавуваме на јавна расправа Законот за основно образование. Коментарите и мислењата о Законот за основно образование ги очекуваме во рок од еден месец. Целта е истиот да биде донесен пред почетокот на новата учебна година. Законот содржи одредби кои што значат измени во наставниот процес и во статусот и правата на наставниците од основните училишта, зајакнување на темелните уставни вредности во образовниот процес, како што е недискриминацијата, забраната за понижувачко постапување спрема учениците и градење на свест за казнивост на говорот на омраза, превземање на обврски заради непречено остварување на правото на образование на децата со посебни потреби и прераснување на посебните училишта во ресурсни центри, создавање можности за талентираните ученици повеќе да напредуваат во своето знаење, надворешна евалуација на училиштата и нивно рангирање согласно постигнувањата и други. Со законот ќе се утврдува максималниот број на часови на учениците, и тоа за учениците од прво до трето одделение, најмногу до 20 наставни часа неделно, за учениците од четврто до шесто, најмногу до 25 наставни часа неделно, за учениците од седмо до девето, најмногу до 30 наставни часови неделно. Паралелно со тоа ќе се намалува и на неделниот фонд на наставни часови за одделинските наставници, и тоа од 18 до 23 наставни часови, во кои влегува и времето за организирано прифаќање на учениците пред и по наставата. Понатаму се предвидува и намалување на бројот на ученици во паралелките, наместо до сегашниот минимален број од 24 ученици, како минимален праг сега се утврдува 20 ученици. Според предлог на законот, распонот на број на ученици во одделение ќе може да биде меѓу 20 и 30, со тоа што наша тенденција е тој да биде максимум 24, но во моментот сме свесни дека одредени училишта се прибукирани со ученици, а нема доволно можности за помали одделенија од 30 ученици. Комбинираните паралелки може да имаат најмногу до 10 ученици, додека пак во едно одделение може да има најмногу двајца ученици со посебни образовни потреби. Целта е да се избегне нивно групирање и изолирање во една паралелка и да се овозможи нивна инклузија со можност за непречено одвивање на наставниот процес. Заради спречување на насилство и други девијантни појави во училиштата се воведува обврска да се спроведуваат програми за заштита од дискриминација и програми за превенција на други облици девијантно однесување. Се воведува обврска за вработените и за училиштата да промовираат еднаквост меѓу сите ученици и активно да се спротивставуваат на сите облици на дискриминација и насилство. Исто така, се воведува нов основ за советување на родителите, имено доколку ученикот користи говор на омраза, неговиот родител, односно старател, ќе биде упатен на советување. Свесни сме дека покрај кај учениците некогаш треба да се менува и свеста на родителите за казнивоста на говорот на омразата. Заради остварување на правото на образование на сите деца, се воведува можност за организирање и остварување на основно образование во здравствени, но и домашни услови за ученици на домашно и болничко лекување подолго од 3 недели. За талентираните ученици се предвидува можност за настава согласно напреден образовен план кој овозможува нивниот развој и напредување да се одвива според нивните способности и интереси.